на повик на неколку жители на село Галичник, кои што се наоѓаат во селото, до кое што не може да се дојде со возило затоа што патот е со големи наноси на снег, на некои места и со по неколку метри длабок снег. Денес ќе се обидеме да дојдеме до селото и да ги посетиме овие луѓе. Ние веќе апелиравме до Македонија пат да ги забрзат работите со чистењето на патот, бидејќи доаѓаат и Великденски празници, и луѓето кои што живеат таму, луѓето кои што сака да го посетат овој македонски планински бисер, да можат викендов да отидат во селото. Како што можеме да видиме, Македонија пат добро има завршено својата работа, патот е пробиен из длабокиот снег. На некои места наносите се повеќе од 1 метар, на некои места наносите се по 5-6 метри, но се надевам дека овој ден, во текот на денешниот ден, Македонија пат ќе го исчисти целиот пат до селото, за да можеме да ги посетиме овие луѓе, на кои што им е потребни намирници за секојден живот. Честитки за екипата на Македонија пат, бидејќи од оно што можам овде да го видам, очигледно е дека патот денес ќе биде исчистен до крај и жителите, но и многобројните гости и туристи во Галичник од утре ќе можат слободно да го посетат овој преубав македонски планински бисер. Токму така. Благодарам.